Почитувани гледачи, здраво, живо и добре дојдовте во новото издание на емисијата Супер Звезда. Дечиња, како сте? Добри! Во едно од минатите изданија на нашата емисија бевме специјални и ексклузивни гости во Зоолошката градина во Скопје, а денеска добра вест е што одиме повторно таму. Ви се допаѓа идејата? Да! Ајде да видиме што се случува и што е она што не успеавме да ви го откриеме во изминатите емисии. Јас тргнувам, а вие доаѓате по мене? Ајде, почитувани гледачи, одиме сите заедно. Тргнуваме. 3-4. Је! А сега, почитувани гледачи, дозволете ми да ви ја представам господја Билјана Дрнкова, која што работи како зоонеговател овде во Скопската зоолошка градина. Биле, добре ни дојдовте во Супер Звезда, како сте? Добре ве најдовме. Супер, одлично. Многу ми е драго што денеска ќе можеме да поразговараме. Вие, како и дел од вашите колеги, работите исто како и зоонеговател овдека. За кои животни вие се грижите? Па претежно за нилските коњи, така се вика и реонот кај што го работиме. Ему и австралиска зона, мршојадите, тоа предаторските птици. Тука имаме арапски коњи, имаме пони кончиња и имаме и обични коњи. Интересна ли е вашата работа? Пржевалски коњи. И пржевалски. Интересна ли е вашата работа? Многу е интересна и динамична и одговорна исто време. Кажете ми вака, од овие животни со кои што работите, која е вака најстрашно, најопасно? Па најопасен е нилскиот коњ. Со самиот податок дека статистички е најопасната врста. Најопасното животно. Најопасното животно во Африка, што потекнува нели од таму. Годишно некаде околу 3000 има човечки жртви само од него, а статистички лавот е на 5-то место. Кога таа статистика би се зела во предвид, би се имало некоја представа и слика со какво животно ние работиме овдека. Сега, каков е нашиот нилски коњ? Нашиот нилски коњ во принцип е многу мирен и кроток, знае некој пати да биде и палав, ама тоа е све резултатот на нашиот одгој према него. Така, рековте бебе. Мал или голем? Големо бебе од скоро па 3 тона. Големо бебе од 3 тона. Колку ни е стар нилскиот коњ? Па над 11 години. Над 11 години. Сега е баш во времето на тинејџерство, онака кога врие крвта. Како се вика? Буцо. Буцо се вика, браво, колку е убав Буцо. Буцо е сам или има уште некој се? Он е тука со мајка му во живеалиштето. Он е донесена од Белград пред 13 години. Најверојатно била бремена уште од таму и она го породи тука. Буцо си е скопјанче родено. Скопјанче, да. Колку во. Ајде сега да кажеме нешто за мршојаците. Какви птици се тие? Те се еден од загрозените видови птици на Балканската регија и во јужниот дел на Европа. И се грижиме ревносно кон нив, пошто се загрозен вид и многу ретки птици. Имаме протокол на исхрана 3 пати во текот на неделата, тоа се понеделник, среда и петок. Претежно со живо месо ги храниме, со одредена количина која ни ги одредуваат нашите ветеринари и биолози. Тешки ли се за чување мршојаци? Воопшто не се тешки и нашите се буквално и припитомени како домашни птици. Така да пристапот кај нив во самото живеалиште воопшто не е онака опасен дали ќе те нападнат и покрај нивниот габарит на големината што се. Тие се буквално навикнати на нас, како и ние на нив. И влегувате внатре? Па мораме да влегуваме за да ја одржаваме средината кај што живеат и кафезот и базените, да им искосиме и сите тие работи. Сега малку да се префрлиме на Австралија, на австралиската зона, за ему да кажеме. Мене тоа некако многу блиску до диносаурус ми изгледа, некако ми е такво. Еволутивно тие и се една заостаната нишка на таа еволуција од диносаурусите. Така да делуваат како да се од тоа време дојден уште од паркот Јура, да речеме. Сум гледал на некои вака емисии на странските телевизии. По странство има и луѓе кои што ги чуваат по своите дворови. Па да, има појава и на фарми што ги одгледуваат поради нивните пердови, па што се мощни, атрактивни и можат да се употребат во модната индустрија. Имало, значи, такви интереси. Сепак овдека се чуваат со сосема... Воопшто не ги чуваме со таа намена, така да ние сме тука да ги презентираме и на публиката и да имаме
богатство на примероци во самата зоолошка. Да можат да уживаат посетителите во сите оние животни кои ги имаме овде. Од Австралија имаме и кенгури. И тие ли се во вашата... Но црвено-шиести валаби, тој е еден од видовите на кенгури. Ние имаме во моментот услови за таков вид на кенгури, затоа што тие големите, што се познатите, тие гигантскиот кенгур, тој е мощно агресивен и знае и да напаѓа, не е едноставен за одгледување. А овие се баш оптимални за овој простор. И за една ваква зоолошка градина. За крај, може ли еве и за кончињата малце да кажеме? Кажавте дека ги чувате и нив. Се пони кончињата, можне се цакани, можне се онака питоми, мада се овие нашиве полудиви би рекле. Ама со персоналот се привикнати веќе, така да немаме никаков проблем со нив. Јас со мојата ќерка имам доаѓано кога беше мала, па јававме еднаш капони конче. Си продолжили таа традиција? Мислам дека да, меѓутоа сезонски е тоа кога настапува летото. Кога е убаво времето, па тогаш и децата можат не само да ги погледнат, дури и да се дружат, па и да ги јаваат, да ги помилуваат, да ги допрат, да ги пипнат. Убава ли е вашата работа овде кај уште еднашка за крај? Ретко племенита и доста е доблесна и мислам дека е привилегија да се работи во една ваква институција, затоа што е моментално е единствена во градов. Што би им порачале на сите дечиња кои што сега не гледаат, а гаат голема љубов кон животните? Па да доаѓат да не посетуваат, да бидат пристојни преди се, да бидат и љубопитни, да прашуваат и со тоа што ние како персонал сме секогаш војни да им дадеме информации во однос на нашата и работа и животни. Фала ви многу што бевте дел од ова наше денешно дружење. Задоволство. И ќе се видиме повторно во некоја наредна прилика. Се надевам искрено. Ви благодарам уште еднашка, а ние одиме понатаму, драги гледачи. Во текот на оваа наша денешна посета одека во зоолошката градина имам можност да го запознавам, а и да ви го представам, почитувани гледачи, Александар Глигоров. Александар, добро дојдовте во Супер звезда, како сте? Добар сум. Посебно ми е драго што ќе имаме можност да поразговараме ваква врска со едукативниот центар за кој што сте вие заложен, така ли е? Па да, како едукатор во зоолошката градина, јас сум задолжен за едукативниот центар. Како што видовте, ова прекрасна просторија му дава посебна убавина на целата зоолошка градина. Така, овој едукативен центар, сакам да кажам, не е придобивка само за градот, туку и за целата држава. Претпоставам, дечиња од секаде доаѓаат овде и учат нови работи. Да. Па и тоа е главната цел на овој мултинаменски едукативен центар. Значи е со примена на различни содржини од едукативен карактер кои се прилагодени на возраста и на способноста на децата. Какви работи учат децата овде? Па значи тоа има различни содржини, како што кажав, од едукативен карактер, значи со различни програми, со различни настани, преку различни изложби, нели, на фотографии, на слики, потоа различни правења на различни флаери, се придонесува, нели, кон тоа формално и неформално образование на посетителите на зоолошката градина. Прво морам да кажам, ја се приметува дека е климатизиран просторот. Да. Потоа можеме да видиме дека имаме телевизори, значи имаме некои машини големи за копирање, за чуда, имаме видеобим гледам тука, имаме и платно каде што се прожектира. Да. Има и дури специјални клупи, еве ги во позадина гледачите може да ги видат, на кои што дури дечињата можат да извадат тетрадка па и да запишуваат, значи ова е опремено по највисоки светски стандарди како што гледам. Да, точно е тоа, значи се доловуваат преку овој мултинаменски центар тие највисоки барања на европските, на светските барања за вакви мултинаменски едукативни центри. Од каде доаѓаат се дечиња? Па доаѓаат и од Скопје, од градот, пошироко од републиката, исто така и од соседните држави, доста е популарна зоолошката, значи доаѓаат многу и од соседните држави. Можат ли од училиште некоја организирана група на дечиња, пример 1, 2, 3, 5 оделенија да дојдат и да престојат овде? Да, може, тоа сигурно дека може. Значи и затоа овие столчиња се прилагодени за тие предавања, дебати во кои децата се запознаваат со животниве. Освен тоа што држите овдека едукативни, значи собири, дали овој простор се користи за нешто друго? Па да, се користи за тој забавен дел од тој едукативен колаж, тоа се роден дениве. Колку прекрасно. Значи, овде може да се слави роден? Да, може, без проблеми. Значи, во овој прекрасен простор
може да се слават родендени и тоа ќе биде еден вид награда нели на детето што го слави роденденот. Пуштате музика на овој систем кој што го гледам тука? Гледате, значи имаме музика, значи тоа е опремено со сараунд, значи се слуша низ целиот простор. Имаме еден интерактивен дел, значи преку компјутер децава се запознаваат со животните, преку информации добиваат за животните, имаме различни игри поврзани со животниве, а исто така гледаме преку ова големо платно, се прикажуваат и доста интересни цртани филмови со животните. Значи и родендените во една насока добиваат едукативна оваква форма. Содржина, да, едукативна содржина. Тука во Славењето родени се вметнува и таа едукативна тура, значи со едукаторот се шетаат низ зоолошката и се запознаваат со животните. Исто тука и како опција родендените, кај што може да бидат нели поблиску до животното, поблиску го запознаат, а интересен дел и волчето каде може со волче да ја прошета зоолошката. И да се направи една тура околу наоколу, прекрасно. Александар, да ве прашам, уживате ли во вашата работа со дечи? Па да, и тоа многу. Мирни ли се, ве слушате овде? Па да, мислам дека се супер. Најмирни се кога ќе пуштите музика до даска, тогаш? Сите рипаат, скокаат. Предпоставувам дека на вистина убаво си поминат овдека и се надевам. Прекрасно е да им порачаме на гледачеве дека Славењето на родината е на посебно доживување за деца. Во тој случај да ги поканиме сите оние кои имаат роден ден сега или многу наскоро, да дојдат да го искористат овој момент, не само да се забавуваат, туку и нешто прекрасно да научат, а јас ви благодарам што бевте дел од ова наше денешно дружење и посакувам да се видиме во едно од наредните изданија на емисијата Супер Звезда. Повторно. Фала ви, се најубаво. Повторно ќе разговараме со господинот Јорданчо Милошевски, кој, освен тоа што е директор, во зоолошката градина долги години работи и како биолог. Може ли нешто повеќе да ни кажете во врска со вашата струка? Што е тоа биолог? Многу дечиња можеби ќе сакаат во иднина да ја одберат таа професија, па еве убава прилика и можност да се запознаат малку повеќе со тоа што нуди професијата биолог. Па да, значи ја негде 6-7 години работев како биолог тука во зоолошката градина и работните задачи, односно работата на биологот е доста комплицирана и е сеопфатна, да кажам. Многу работи се должат на работата на биологот. Значи биологијата е професија, биологот значи нели наука за животот, односно се што мрда, се што е живо, растенија, животни, целиот биодиверзитет во зоолошката градина конкретно збориме, се должи на биологот лежи. Односно од почетокот од се што не е, значи здравствената состојба нели е за ветеринарите, сето тоа другото останува од сместување, од услови, стандарди, исхрана, сите тие работи се должат на работата на биологот во зоолошката градина. Дали биолозите кажуваат кој е животно што ќе јаде, им припишуваат? Да, хранителните таблици ги припремаат биолозите. Нормално тоа оди во соработка со ветеринарот кој што знае што е здраво, што не е, нели има тука доста голема конекција, така да ги правиме заедно тие работи, изработка на тие таблици на исхрана. И најважно е тоа што го спомнав преска, значи благосостојбата на животните, обезбедувањето на условите на самото животно и исхраната, тие две работи одат заедно. Значи мора постојано да се проверува хигиената, од друга страна исто така, значи мора да бидат чисти посудите за вода, за храна, дали се дава редовно храната да не се касни, пошто животните се научени како и децата, нели впрочем ако не му дадеш во одредено време, одма почнува да плаче, сака кашичка или млеко. Така да доста одговорна работа и комплексна исто така од биологот е работата. Количината на целокупната храна годишно исто се прави пресметки колку треба да се обезбеди за оваа година храна, имаш нови животни плюс гинале неколку минус, се прават тие математики и калкулации за да се одреди да се добие на годишно планирање на таа исхрана во зоолошката градина. Потоа обезбедување литература, помагање на делот на едукација околу литературата, што треба, како треба да се едуцираат младите, децата да научат за кое животно, изработката на тие информативни табли за одредено животно, кои се неговите основни карактеристики, мора да одбереш значи најважните
како се вика Параметри, односно не карактеристики на одредено животно, биометриски податоци, колку е високо, колку живее, од каде доаѓа, што се храни, распрострањето, загрозен вид, незагрозен. Значи има многу широк спектар на работа во зоолошката градина, односно се што се ограда, каква треба да биде оградата, зашто да биде поставено на исток, на југ, како влијае сонце. Значи еден куп такви детали кои што се многу важни за здравјето и за живењето на тоа животно во зоолошката градина, пошто овие животни кои што живеат се викаат уште животни во заробеништво. Тие не се во својата мора, значи главната цел е да се обезбеди да обезбедиме ние како биолог или како ветеринар да обезбеди што послични услови на условите каде што живее тоа животно. Ако живее во планина, мечка или волк, мора да се обезбеда нели да има трева, да има дрво, карпи, базенче, вода да се избања, да се напие. Значи сите тие работи мора да се осмислат, да за тоа треба нели знаење, литература, доста читање, да се исто така и да се оди по планините или местата кај што живеат на лице место, да се види тоа животно како живее во природата, за да можеш да имплементираш во зоолошката градина. И покрај тоа што во литература пишува едно, животните како и луѓето, секое животно или секој човек си има свој однесување. Едно е мирно, другото е по белјаджија, да речам, се качува, слегува, едно животно сака да седи на дрво горе, да биде од високо да гледа, некој е доле, и за сите тие животни треба да се прати постојано мониторирање на животните и пратење на нивното однесување и да им се обезбедат тие услови. Значи, доста комплексна и широк спектар на работа има однос во секој случај комуникација, размена на искуства со други зоолошки градини, посетување на тие семинари, конгреси од ЕАЗ, Европската асоциација на зоолошка градина, зоолошки градини и аквариуми. Така да зоолошката градина можам да кажам дека лежи на работата на биологот пред се и ветеринарите. Тие две струки се мислам најмногу може да се најдат во ова како да кажам, во оваа работа со зоолошките градини воопшто со животните. И можам како параметар, како пример да дадам, во Московската зоолошка градина, значи има вработено 200 биолози. 200 дури? Да. Така да доста е одговорна неговата работа на биологот и тешка, можам да кажам. Тешка, но доколку се сака нели некоја работа, со љубов се работи и да не спиеш и да ова, ако ја сакаш, нема те представа во терен, него ќе го живееш животот и ќе го живееш заедно со животните. Јас ви благодарам, еве сега испративме една убава порака и објаснивме за сите оние дечиња кои ги сакаат животните и сакаат можеби својата работа во иднина да ја посветат токму на грижа на животните, еве можат да станат биолози па да работат нешто слично на она што го работите вие. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам уште еднаш, Дарко. А сега продолжуваме понатаму. А сега, почитувани гледачи, одека во зоолошката градина во Скопје, запознав прекрасни луѓе кои би сакал да ви ги представам и вам. Тоа се зоонегователите. Веднаш каде мене се наоѓа Марија Дојчиновска-Муртич. Марија, здраво, живо, добре дојдовте во Супер Звезда, како сте? Добри сме, супер, фала. Драго ми е што ќе бидете дел од оваа наша денешна емисија. Тука е и Драган Трајков. Драган, како сте? Трајковски, како сте, добри? Одлично. Многу ми е драго што ќе имаме можност сега со вас да поразговараме. Впрочем, вие сте оние кои што водите директна грижа за еден дел од животните кои живеат овдека во зоолошката градина, така ли? Така е. Што значи поточно да се биде зоонеговател? Зоонеговател поточно значи грижа, значи целосна за животните кои ни се доделени нас да ги чуваме. Значи комплетна грижа за животните. Зоонеговател значи хранење, чистење, наблюдување и работа со животните. Прекрасно. Убава ли е вашата работа? Прекрасно е. Уживате во својата работа? Многу. Драган, како е да се биде зоонеговател? Па вака, ќе бидам краток. Човек што работи со животни е најсреќниот човек што може да биде. Да сте ми жив и здрав. Кажете ми, за која група на животни вие сте задолжени заедно со вашата колешка Марија? Вака, ние сме задолжени за морските лавови, јагуари, свински опашести мајмуни, тамарини, мервезети, меркати. Прекрасно. Ајде сега и берберските овци, да? Да. Ајде, па да кажеме по нешто вака малку за сите нив. Вие колку време веќе се грижите за оваа група на животни? Па за оваа група на животни скоро една година се грижам, јас заедно со колегата Драган. Например, еве јас да кажам за морските лавови, што тие стигна во септември минатата година кај нас, прилично се нови.
Требаше еден период на адаптација нивна, меѓутоа супер се адаптираа, супер се, многу се интелигентни, паметни животни. И многу им е животот во Скопје? Да се работи. Па животот во Скопје им е добар, бидејќи самото тоа што се адаптира прилично брзо укажува на тоа дека им е прилично добар. Кажавте дека се интелигентни и навистина е така. Морските лавови во разни зоолошки градини широм светот прават разни атракции. Прават ли овде? Така е, прават и овдека, значи ги научивме на доста интересни работи, значи интересни за публиката. Секој ден има едно, да го наречам, мини шоу во 11, во 2, во 11, во 14 и во 16 часот. 10 на минути трае, значи ги излекуваме животните надвор, се качуваат, ги храниме со рибчиња, поздравуваат, колку да можат да се видат луѓето, да можат да ги видат надвор како изгледаат. Како реагираат посетителите кај доаѓаат? Па посетителите се воодушевени, интересни им се, кај нас тоа е ново сега, до сега мислам и дека немало такво, имало морски лавови, меѓутоа немало шоу. Со нив сме немале директен контакт со нив и така. Многу е интересно, ќе видите. Има ли гласни аплаузи? Има, секогаш има гласни аплаузи, дури ги научивме и морските лавови да враќаат на аплаузот, да мафтаат, да поздравуваат и така. Неверојатно дека такво животно може да учи. Браво, колку убава работа. Да, многу се интелигентни, брзо учат и се стварно прекрасни. Враќаат љубов? Враќаат љубов, значи првото мое влегување внатре е бакнеш. Прво, да. И така, враќаат ljubов, да, знаат да вратат љубов. Прекрасно, Драган, има ли некое животно кое вам вака ви лежи на срце? Вака, сите животни ни се умелени нас. Сега моментално со морските лавови ни се еден вид привилегирани. Затоа не само што се нови и со нив може многу поише да се работи. Инаку и другите животни знаат да покажат интелигенција, посебно од свинските опашести мајмунот Мики. И тој покажува доста интелигенција, знае да игра, знае да направи круг, да некоја наредба да изврши. Да, и он може тоа да го работи истото. Сега, ако не се укажи поише време, слободно можеме да работиме и со другите животни, поише да ги научиме на еден вид на, да кажем, дресури. По колку време минувате дневно со животните? Па, со самото доаѓање на работа, ние правиме проверка и состојба на дали се животните во ред, живелишат и после одиме тапно дел по дел, ги зависи од колку број на животни се во еден кафес, колку е голем кафесот, па негде просек по пола сат најмалце во одредено живеалище мора да поминиме. Секој дневно. Секој дневно, најмалце. Напорна ли е вашата работа? Многумина доаѓаат и уживаат. Јас кажав како во бајка е овде кога ќе дојдеме ние, ама луѓето што доаѓаат од страна многумина не се свесни дека треба многу труд и многу работа за сето ова да се одржи во добра кондиција и животните да се одржат во добро расположение. Затоа напорна ли и тешка ли е вашата работа? Штом се сака, некоја работа не представува тежина, али стварно се вложува доста труд за да се постигне со нешто. Така, Марија, вие што би ми кажале на ова прашање истото? Тешко ли е да се биде ова што вие го работите во зоолошката? Да ви кажам тешко. И не е тешко. Како што кажа Драган, нели, секоја работа што ја сакате не е ни тешка да се работи. Секој ден ни е различен нас. Затоа и можеби не ни е тешко. Значи работиме со животни. Секој ден е различен, секој ден има нешто ново, секој ден се учи нешто ново, така да тежината и не се приметува на работата. Во ваша надлежност кажавме и јагуарот, така? Да, две јагуарки имаме, две женки, да. И со нив можеби не изгледа дека има некоја работа, нели нема некој шоу како со морските лавови, меѓутоа секојдневно и работиме со нив. Значи треба да се научат, треба да се затворат од едно место во друго и така натаму. Значи и тоа е работа, и тоа е еден вид дресура кој што треба секојдневно да се повторува, нели, за да биде успешно. Ве препознаваат ли јагуарките, например, кога ќе ве видат вас? Да, не препознаваат, дури и кога шетаме покрај оградата, одат по нас, не пратат докаде што можат и така, да. Они се сепак крволочни животни и не е во можност да се погалат, да се направи некој таков вид на интеракција со нив? Не е во можност, не е препорачливо, нели, сепак се диви животни, меѓутоа ете. Не сме имале досега контакт со нив.
опасно е. Да. На каков начин им давате команди од едно на друго место да заминат или тоа со храна го правите? Тоа го правиме со храна или со самото тоа што они не препознаваат и што одат по нас, значи со самото тоа ние каде што одиме они одат по нас, така да и има и некои други методи за внесување, за отварање, за затварање и така натаму. Уште некои од животните кои не ги спомнавме, вака нешто интересно да кажеме за дечињата кои што не гледаат во моментов? Нешто од овие што ги спомнавме или кои други? Од овие за кои што вие се грижите? Најинтересно ни е за сега шоуто. Да, на морските лавови. Друго поинтересно, интересно е. Се е интересно. Убави им се живеалиштата на животните, нонстоп се во движење, убаво е за гледање и нонстоп јагуарките на пример знаат цел ден да се закачаат, да се борат, да се бркаат низ тревата. Така да и тоа е доста интересно за гледање. Да си играат како големи мачиња. Да, баш како големи мачиња. Јас ви благодарам што бевте дел од ова наше денешно дружење, ви посакувам се најубаво во иднина и да сте ни живи и здрави уште многу години. Фала уште еднаш Драгане на вас што бевте дел од ова дружење и ќе се гледаме и во некоја наредна прилика, договорено? Да, мило ќе ни биде нас. Исто и на нас. Марија, ви благодарам уште еднашка. Благодарам и на вас. Почитувани дами и господа, тоа е се за денеска. Дечиња, како си поминавте? Супер! Ви се допадна ова наше денешно дружење? Да! Видовте ли колку убави работи има во нашата Скопска зоолошка градина и со колку многу љубов сите вработени овдека се грижат и ги чуваат животните. Така да, јас сега тука предлагам да им мафнеме на сите кои што не гледаат, да им пратиме безброј бакнежи и да ги поканиме да продолжат да гледаат нашата емисија на програмата на Македонската телевизија. Почитувани гледачи, тоа е се од нас за денеска. Довидување и се гледаме во некоја наредна емисија. Чао, пријатно и до гледање. Чао!